Едукација и подигнување на свеста за безбедно и одговорно патување во текот на летото и намалување на бројот на сообраќајни незгоди и жртви во нив е целта на едукативната кампања „Не летај, летувај“, што ќе се реализира во следните два месеци од страна на Министерството за внатрешни работи и Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Деновите наменети за летен одмор во Македонија и во светски рамки се познати како најфатални денови на патиштата, кога бројот на сообраќајни незгоди со фатални последици драстично се зголемува. Според статистиката, во текот на месеците јули и август, во Македонија минатата година се случиле 39 сообраќајни незгоди, во кои загинале вкупно 47 лица, а во 826 сообраќајни незгоди потешко се повредени вкупно 1333 лица. Тоа е причина и мотив токму во овој период возачите и останатите учесници во сообраќајот дополнително да се едуцираат за правилата и прописите, односно за начинот безбедно и одговорно да стигнат до посакуваната дестинација, се наведува во соопштението од Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Кампањата ќе се спроведува во текот на месеците јули и август и овој период РСБСП и МВР со координирани акции ќе бидат често присутни во јавноста и на терен. Едукативните активности и едукативните материјали ќе бидат изготвени на македонски и англиски јазик и покрај домашните возачи ќе бидат опфатени и туристите, како и возачите кои транзитираат низ Македонија. Ова лето ќе се реализираат бројни сообраќајно-едукативни активности, односно ќе биде организирана акција за дистрибуција на едукативен материјал на влезните гранични премини во Република Македонија. Ќе биде поставено скршено возило од сообраќајни незгоди на јавни места со пораки за потсетување на последиците од сообраќајните незгоди. Ќе бидат организирани мобилни пунктови за делење вода и едукативни материјали долж коридорот 8 и 10. Ќе бидат организирани едукативни акции по угостителски објекти и многу други активности со цел подигнување на свеста за побезбеден сообраќај. МВР и РСБСП апелираат до сите учесници во сообраќајот да внимаваат на високите температури и на техничката исправност на возилото, да бидат одморени и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи.